како свесно се минира, се торпедира и се разорија четирите столба на македонизмот во Република Македонија. Тоа е името, тоа е јазикот, тоа е Македонската црква и Македонската академија на науките и уметностите. 99-та напишавме книга кај што Блаже Коневски го означевте дека е манипулаторот и фалсификаторот на Брегово, џуџето во македонската литература. Никогаш во ниедна книга не сум го спомнал името на Блаже Коневски. Плагијаторот од Небрегово. Кој друг од Небрегово познавате? Видете, слободата на изразот познава цензури во други времиња. Јас мислам дека нема проблем никој да објави нормално дека е моја книга. Пишавте за Блаже Коневски? Не сум пишувал за никого по име и презиме. За Блаже Коневски, плагијаторот од Небрегово. Видете, тој е една историска личност кој придонел многу за создавање на кодификацијата на современиот македонски јазик. Дали е плагијатор или не, ќе кажат луѓе кои знаат повеќе за него и кои се разбираат повеќе од филологија.